прозорците за пробив се отвараат во еден даден период, но не стојат засекогаш отворени. Лобиравте ли кај АФЕТ? Велам, ако сме ние, да, во врска со резолуцијата Да, дали лобиравте конкретно, може ми кажете, пошто сакаме ова стварно парламент, да, сме во постојана комуникација со генералниот секретар на Партијата на европските социјалисти, под капата на кој што се сите, нели, социјалдемократски и ветија поддршка? Апсолутно, мислам, да, мислам дека тоа ќе се случи. Сакате да разговараме околу извештајот и резолуцијата малку, можеме. Па да, зашто се малку екстензивно, пошто ова ме интересира. Значи, АФЕТ, како АФЕТ, да. Знаете дека во среда сега треба да се Партијата на европските социјалисти, да, ќе ја даде својата поддршка за драфт верзијата. За сегашната драфт верзија. За амандманот. Добро. За амандманот со кој што по не знам кој ти пат, во случајот сега Европскиот парламент, нели, ќе го потврди нашиот македонски јазик и идентитет. Не е тоа амандман.